Нашата гостинка нема да биде во студиото, знаете дека се обидуваме да намалиме колку што е можно повеќе било какви физички контакти, работиме со навистина минимален персонал и во режијата и во програмата, а мојата следна гостинка е госпожа Славјанка Петровска, заменичка министерка за внатрешни работи. Госпожо Петровска, добро утро. Утро. Вчера ве гледавме на една пресконференција заедно со министерот за здравство, господинот Филипче, и доби впечаток дека како намерно да сакате да подвлечете, дури да драматизирате некои елементи околу одвивањето на кризата и потребата за обштествена дистанца, социјална изолација, споредување мерките за карантин. Какви се вашите проценки? Дали успеваме да одржиме тој тип на потребно ниво на, како да кажам, самоизолација на луѓето во времењата кои што ги пропишуваат карантинските правила? Мојата реакција вчера на пресконференцијата веројатно не било обичаена, затоа што и по тонот и по начинот на кој што ја одржав, не е потребата да ја драматизирам, туку едноставно само да кажам што реално се случува во државата. Во услови кога медицинските екипи навистина се борат и даваат се од себе да се справат со оваа епидемија од светски размери, мислам дека само свест и свеста на граѓаните е на прво ниво. Министерството за внатрешни работи, за жал, ја има она неблагодарна улога да спроведува репресивни мерки или да ги казнува и да ги контролира граѓаните. И вчерашната пресконференција, која што е само еден апел до граѓаните, оние сите граѓани, да се држат до правилата, беше токму тоа. Јас навистина потенцирав дека во периодот, особено во период кој ни предстои, без оглед на тоа што свесни сме колку се ограничуваат правата за движење и генерално се менува нашиот начин на живот, навистина е потребно, ако сакаме да извоиме оваа битка, навистина е потребно сите да се придржуваме до мерките кои што се пропишани. Мерките важат за сите граѓани, мерките се должни да ги почитуваме и да постапуваме сите по нив, и пораката беше дека секој исклучок нема да биде толериран и дека имавме доволно време да се приспособиме на мерките и на забраните за движење, и заради тоа постапуваме по-ригорозно во следниот период. Да, така и прозвуче вчера како една отворена закана дека за сите оние кои што ги кршат тие мерки ќе следуваат законски последици. Имавме еден непријатен случај на граѓанин кој што имал потреба да дава погрешни информации за своите движења, за својот здравствен статус и така натаму, што потоа произведе непријатни последици околу ширење на заразата. Дали имате сознание за повеќе такви случаи или ова првиот, единствениот, па затоа може би вака драстично истакнат за да луѓето ја примат пораката? Секој случај со кој што полицијата добива податоци за вакво неодговорно однесување, верувате ке се постапува подеднакво исто. Некогаш ќе треба повеќе време, исто како што и за овој случај, требаше повеќе време да ги добиеме точните податоци, односно да извршиме дополнителни проверки. Затоа што кои излегувате во јавност особено и сообщувате дека сте поднале кривични пријави, тоа не може да биде само врз основа на никаква индиција. Сепак нели треба да постојат и некакви почетни докази во таа постапка. Внимателни сме, знаеме дека ова може да создаде дополнителна нервоза, но од друг случај, од друга страна, како министерство, навистина не избрзуваме и не истапуваме, да речам, маркетиншки. Навистина се трудиме. Со граѓаните прво одевме скоро една недела со укажувања, со предупредувања, меѓутоа, кога гледаме статистички бројот на граѓани кои не го почитуваат, не го почитуваат полицискиот час, по наша проценка, е зголемен, навистина сме должни да го штитиме јавниот интерес, интересот на граѓаните. Да ве вратам малку. Велите, тој број расте на луѓе кои не почитуваат? Многу малку, но за нас е доволна индикација да ги заостриме мерките. Наместо да паѓа, тој се одржува и расте. На почетокот беше, бројот беше минимален на граѓани кои не го почитуваа полицискиот час, меѓутоа овие два дена бележиме благо зголемување на граѓаните кои не го почитуваат. И заради тоа сме должни, како институција на која што ја доверена оваа задача, сме должни да преземеме порестриктивни мерки. Госпожо Петровска, ова ве прашувам, бидејќи ние сме по се изгледа, барем уште наредни 2-3 недели, ако не и повеќе, ќе бидеме во ситуација на овие воредни услови. Ако веќе после една недела има, како да кажам, одредено олабавување меѓу населението во смисла на почитување на мерките, кој знае што ќе биде следниот викенд?
Токму така, и затоа ние одиме еден чекор напред, односно ги зајакнуваме, заоструваме мерките, за да граѓаните сватат дека навистина мерките треба да ги почитуваат. Ако најголемиот дел од граѓани мерките ги почитуваат, мислам дека и онај мал процент кои што се обидуваат да избегаат, може да се вратат во линија кај со граѓаните кои ги почитуваат мерките. Јас сум во контакт со неколку заболени од коронавирус кои што се на домашно лекување и морам да ви кажам дека тие ми велат дека имаат редовна посета на вашите, на полицијските службеници кои што контролираат дали се да дома, дури некои од нив викаат имаме поредовно полицајци од колку доктори кои не контактираат. Значи ли тоа дека успевате сите овие 300 заразени кои што се во домашна, велам сега грубо говорам, веројатно ќе бидат околу 300, голем дел од нив се во домашна ситуација на лекување, успевате да ги поминете секој ден, може би еднаш, два пати? Најмалку еднаш дневно се врши контролата за оние лица кои што се во самоизолација. Најмалку еднаш некаде се проверуваат и по два пати согласно бројот на полициски службеници со кои располагаме. Во моментов полициските службеници знаете дека се, да речам, на повеќе фронта распоредени. Голема помош е вклучувањето и на армијата, меѓутоа армијата има еден друг специфични задолженија. Проверките на лицата кои се во самоизолација или изолација ги спроведуваат полициските службеници од Министерството. Тоа ми е следното прашање, госпожа Петровска. Да. Кој е нивото на ангажман, на зголемен ангажман и кој што сега поминуваат полициските службеници, не само во униформа, предпоставам и целото министерство и цивилниот дел и овој униформиран дел. Кој е нивото на зголеменост, може би во проценти, во споредба со некаква нормална дневна ситуација со која што во минатото сте работели? Внимателно ги правиме распоредите за нивно ангажирање, затоа што сме свесни дека оваа состојба нема да заврши за неколку дена. И не смееме да се доведеме во ситуација да полициските службеници, генерално сите припадници на Министерството за внатрешни работи, веднаш сега ги извадиме на терен и за кратко време тие да бидат навистина уморни, затоа што ова е една поприлично тензична ситуација. Треба да имаме предвид дека покрај дополнителниот ангажман на физичко обезбедување, меѓутоа и дополнителни мерки на проверка, спроведување на полицискиот час во вечерните часови до рано изутрина, Министерството за внатрешни работи ги спроведува и своите редовни активности кои што се однесуваат во делот на борбата против сите облици на криминал и така натаму. Паднате ли се во просек тие сите облици на друг криминал? Кој, бидејќи читам разни податоци ни светот, во принцип се во пораст оној тип на домашни насилства кои што се третираат како криминал, а опаднати се сите други облици на овој, да кажам, обичен криминал во смисла на кражби, тешки кражби и така натаму. Што покажуваат нашите статистики? Трендот и кај нас за овој период од кога е прогласена подредната состојба говори дека ваквиот вид на криминал, на разбойништва и кражби така натаму е во опаѓање. Меѓутоа, за среќа, немаме зголемен процент и на семејно насилство. Значи, и тука процентот е некаде исто остана. Значи, нема зголемување за разлика од ова што ви го кажав, искуството од другите земји. Па тоа е одлична вест, морам да ви кажам, бидејќи тие податоци ги читам во некои од други земји се онака баш драматично покачени. Тоа значи дека нашето население сепак покажува и дома некаква воздржаност, што е тема веројатно за 2,5 часов на дискусија на утрински брифинг. Госпоѓо Петровска, вие сега сте и на удар на самата зараза. Веќе имаме случаи на заразени службеници во Министерството, што ќе предизвика веројатно карантинирање и на цели одделенија, може би полициски станици. Како сте подготвени за тој предизвик? Ние до сега имавме два такви поголеми случаи на заразени наши колеги. Едниот беше овдека во рамките во кругот на Министерството, а другиот е во полициската, во мобилната полициска станица во Петровец. И веднаш постапуваме нормално во комуникација сме со епидемиолозите кои даваат инструкции. Колегите кои биле во контакт со заразените колеги веднаш се сместени во домашна изолација. Тоа се 14 на број до овој момент и во еднаш во истиот момент се прави дезинфекција на сите работни простории. Тоа нормално се прави за да може останатите колеги нормално да ги извршуваат задачите што се поврзани со нивното работење. Се обидуваме да реагираме брзо и навистина јас сум благодарна што и колегите се свесни и реагираат дури и при најмали симптоми, реагираат навистина многу, многу брзо и во координација со
со епидемиолозите и Министерството за здравство ги превземаме сите мерки по нивни насоки. Ги контролира ли полицијата движењата на заразените полицајци? Односно, дали тие ги почитуваат карантинските? Тие се наоѓаат така. Тие се наоѓаат на списокот на лица на кои што им се издадени решенија за изолација или изјави за самоизолација, но во овој случај се работи за лица со решенија за изолација, тие се на тој список и апсолутно не се поштедени од проверките од твоите колеги. Госпожо Петровска, морам да ве прашам, ние се обидуваме со недели да го доведеме или да го чуеме министерот Чулев да биде гостин на нашата програма. Јас барем 3-4 пати го имам покането, нешто и комуницираме и така, натаму не ни оди тоа од рака. И ако гледам дека човекот има релативно навистина мал обем на јавни појавувања, особено низ медиуми во директна комуникација, каква ви е соработката со министерот Чулев, бидејќи од една страна гледаме оваа здравствена криза, од друга страна гледаме дека опозицијата не пропушта миг, не пропушта момент да удри по владата малку честопати можеби невкусно, честопати со забелешки кои што изгледаат арогантни, кои што изгледаат малку ефтино. Како соработувате вие со министерот Чулев? Јас реков дека во овој период, зашто овој период имаме сите еден приоритет, а тоа е справувањето со оваа навистина сериозна закана, дека ќе се воздржувам и нема да коментирам ништо што се однесува на политичките бранувања. Факт е дека со министерот Чулев за одредени прашања и сега во моментов имаме несогласувања, но за разлика од предходно кога тоа сме го презентирале во јавност, јас сега навистина се воздржувам, но тоа не значи дека ако се направи било каква штета на работењето, дека ќе се држам до ова правило. Знаете како, мислам дека на граѓаните сега во моментов им е потребно единство во институциите, без разлика кој каде на која позиција затегнат. Ние сме на овие позиции затоа што се стремовме за еден друг тек, се стремовме за избори. А меѓутоа сме во оваа ситуација и мислам дека треба да дадеме максимум од себе, граѓаните да се чувствуваат пред се безбедно, институциите да функционираат, за да може што е можно побрзо да се справиме со оваа епидемија. Госпожо Петровска, презнави се, заблагодарам за ова гостување во утрински брифинг. Славјанка Петровска, заменик министер за внатрешни работи на Република Северна Македонија. Да ве прашам, последното прашање е како вие проценувате дека ќе се развива во безбедносна смисла ситуацијата натаму? Затоа што го ја слушнавме поставеността на Министерството, слушнавме како функционирате на дневна основа за сега. Меѓутоа, исто така имаме еден развој на кризата која може да достигне непријатни размери, да се карантираат цели градови, да се карантинираат, извинувам, цели градови. Тоа е сега случај во едно ниво со Куманово, со Дебар и така натаму. Имате ли вие воопшто потенцијал за тој вид на спроведување такви подрастични мерки? Ги правиме проценките, значи правиме и предпоставки како би се одвивала ситуацијата, не само во поглед на изолирање на определени подрачја, по примерот на Дебар, доколку нормално тоа епидемиолозите го препорачаат, меѓутоа и генерално движењата во што се однесуваат на гарантирање на јавниот трети мир во државата. Располагаме во моментот со капацитет човечки ресурси кои што со тоа можеме да го покриеме. Неодамна владата донесе една уредба со која полициските службеници кои се приправници во моментот ќе им биде скратен приправничкиот стаж и тие за кратко време ќе ги добијат полициските овластувања во целост. И тоа е на бројка од 500 такви полициски приправници, полициски службеници, значи го зголемуваме бројот на полициски службеници. А исто така, една од опциите, односно веќе го спроведуваме, е учеството и на армијата. Така што од тој аспект за сега располагаме со доволен број на човечки ресурси. Проценките ќе ги правиме заедно на ниво на влада и како такви одлуки ќе ги спроведуваме. Славјанка Петровска, заменик министер за внатрешни работи на Република Северна Македонија. Благодарам за ова вклучување во утринскиот брифинг во живо. Не знам каде се наоѓате, но претпоставам дека вам одамна ви е почнат работниот ден. Да, ви благодарам вас на поканата.